Добар ден, почитувани гледачи, добро дојдовте во новиот неделен микс. Заедно се дружиме и овие два часа и го поминуваме нашето попладне. Започнуваме со музика за почеток. Мојата прва гостинка е една од најактивните музичари во Македонија, на македонската музичка сцена, настапувајќи на сите престижни фестивали и музички настани, како во Македонија, така и во странство, и тоа како оперска пејачка, флейтистка, камерен музичар, хорист и оркестрант. Таа уметничка која бележи и солистичка кариера надвор од границите на Македонија, на сцените во Рим, Москва, Софија, Белград и така натаму. На моје големо задоволство, Билјана Камчева е денеска дел од Неделен микс. Добар ден, Марија, и ти благодарам за прекрасната најава. Не знам што попрво да кажам. Навистина си многу ангажирана, многу активна и имаш многу титули. И тоа е навистина прекрасно. Никако комплетен музичар си, може да се каже. Ти благодарам. Сите тие профили на изведба се мој начин на живот и на битисување и како инструменталист и како вокалист, дипломирана и магистрирана како флейтиска, оперска пејачка, член сум од хорот Свети Климент Охридски, така да на моја огромна радост сум во повеќе сегменти на музичкото делување. Што е навистина прекрасно. И сега, дали да го поставам прашањето флейта или пеење? Или сепак не може да се одвои? Никогаш не би можела да одвојам, затоа што начинот на изведба и како флейтист, и како пејач е многу поврзан. Свирењето на дувачки инструмент бара една посебна жртва и посебен начин на живот заради тоа што целото тело е активно. И како флетиска, и како оперска пејачка, телото е мојот апарат, само што звукот се презентира на различен начин. И јас ќе кажам, свирам додека пеам и пеам додека свирам, така што моето тело е во служба на музиката. Убаво кажано, навистина. Еве, некако да се вратиме кон почетоците твои. Билјана, беше ли возбудена на твојот прв настап и како изгледаше тој? Јас започнав со музичко образование релативно подоцна, затоа што знаеме дека во класичната музика започнуваат од 6-7 годишна возраст. Јас започнав на моја 12 годишна возраст и тоа започнав како флейтиска. Но како дете, постојано во мојот дом се слушаше музика, особено македонска музика. Тука ќе ја споменам и македонската народна музика, и популярната музика. Јас пораснав со музиката од Калиопи, музиката од Тоше, Каролина. И постојано пеев дома и најголемо задоволство ми беше да во купатилото затворено во таа акустика постојано да пеам и да си барам еден идеален звук. И кога започна во музичкото училиште во Кавадарци, некако сама искажав желба да го школувам и мојот глас, така што од самиот почеток паралелно ги изучувам и флейтата и пеењето. И никогаш нема да зажалам за тоа. Тоа и ти прилага некако. Еве, наодамна беше и во Белград и многу настапуваш и во странство, за тој подоцна ќе поразговараме. Но еве, наодамна само што се врати од Белград, имаше настап таму. Како помина настапот кај нашите соседи? Секогаш е убаво да се презентира музиката независно од македонската сцена и надвор. На моја огромно задоволство и чест имам за среќа отворени порти и доаѓаат покани од фестивали како во Македонија, така и надвор. Концертот во Белград ќе биде забележан заради тоа што покрај програмата од светската литература за флейта беа изведени дела и од македонските композитори, од професорот Стојан Стојков, македонските млади композиторки Ана Пандевска, Маја Јовановска
и верувајте, многу е голема одговорноста да се промовира македонската музика, македонските дела напишани за флейта. Во случајот ќе биде солистички концерт за флейта. Така што навистина е голема радост на сите концерти каде и да одам, да го пренесам, нели, она што го носиме ние од Македонија, така беше и во Белград. Чувството да се настапува пред нашата и пред странската публика, дали е различно или одговорноста е, како што спомна, голема? Одговорноста е голема секаде. Пред македонската публика, затоа што тие го следат, нели, нашиот растеж низ годините, буквално од деца, по секој, нели, понатаму чекор наш низ годините со образованието, па еве веќе како дел од професионалната сцена музичка. Од друга страна, на меѓународната сцена имаме одговорност да ја презентираме нашата школа. Ете така, ќе кажам дека сум патриот и навистина се трудам на сите мои меѓународни представувања да имам дела од македонски композитори и така да пренесам дел од нашето творештво. И секогаш се трудам на концертите да има дела напишани од македонски композитори. Многу е важно да си го цениме своето. Па, колку е важна промоцијата на класичната музика кај нас и како треба да подобриме и доближиме до најмладите? Тоа се прави уште во самото образование, уште во основното образование. Јас секогаш апелирам дека наставниците имаат многу голема одговорност со тоа што ќе ги носат на културни настани. Ние уметниците имаме одговорност да ги промовираме истите, да бидеме секогаш достапни до публиката, да го одбираме програмот кој што одговорно ќе биде пренесен со презентација на дела кои што се, нели, од светската литература. Секогаш на тие концерти да има едукација, публиката да биде информирана за композиторите, за делата кои што се изведуваат. Ние имаме и едуцирана публика која што доаѓа подготвена, знае што ќе слушне, бара еден нов звук, но и за оние кои што, например, ќе дојдат на концерт за прв пат, секое доаѓање на концерт за нас е многу одговорно. За нашето представување како музички уметници и нашата работа, но и што после тој концерт, откако ќе си отидат дома, кога ќе размислуваат, дали повторно ќе сакаат да се вратат, и на моја огромна радост, одговорно ќе тврдам дека веќе во Македонија имаме публика која што доаѓа и навистина се радувам за тоа што многу млади доаѓаат на нашите концерти. Јас сум вработена во Националната опера и балет. На овие мајски оперски вечери сите карти беа распродадени и имавме многу млада публика, на што сме особено горди и среќни. И многу подготвени бевте, многу ангажирани бевте. Јас знам, имав и своја мисија каде што, нели, презентиравме сето тоа што го работевте вие на мајските оперски вечери. Извонредно се гледа дека секој буквално се труди и кога станува збор за оркестарот, хорот, целиот ансамбл на Националната опера и балет бевте комплетно посветени. Мислам, секогаш, меѓутоа еве и само што неодамна завршија мајските оперски вечери, па може да искоментираме. Да, токму така, ние живееме за музиката, ние живееме за таа сцена и за тие даски што живот значат. Верувајте, може би ете така звучи нескромно, но навистина е чест да се биде на тие даски, затоа што музиката како професија е уникатна и ние сме благословени што можеме да го работиме тоа што најмногу го сакаме и за што сме предодредени. Имаме прекрасна публика, нашиот менеджерски тим од Националната опера и балет навистина се потруди овие мајски оперски вечери да бидат со светско реноме. Ние сите ансамбли и солистите го дадовме нашиот максимум и верувам дека публиката уживаше. Да, така е. Билјана, голем број награди имаш, имате, јас комбинирано, слободно, нели? Меѓутоа, бидејќи сме ете слична возраст, можеме и слободно на ти, тоа се надам и гледачите нема да ни го замерат. Голем број признание и награди имаш, би сакала и да спомнеме дел.
Добитник си на високото признание «Успешни млади» за најдобар млад уметник до 35 години за 2020 година, кој го доделува председателот на државата господинот Стево Пендаровски. Во 2019 година ја освои втората награда на меѓународниот надпревар «Балканска романсијада» во Софија. Понад преварот исто така доби покана за концертот «Звезди на руската романса» во Кремљскиот дворец во Москва. Па истата година исто така се закити со првата награда на меѓународниот надпревар организиран од уметничкиот центар Владимир Кудреја од Москва во категорија соло пење. Голем број признанија, а млад уметник, тоа е на вистина сигурно голема чест. Чест, да. Затоа што на сите тие надпревари ние целиот процес работиме, независно дали ќе отидеме на некое официјално ете така преслушување. Најголемиот оценувач е секако нели нашата публика, затоа што нашата работа е толку јавна и навистина постојано го споменувам тоа дека се се гледа и се се слуша. Убаво е кога особено и надвор вашиот труд ќе биде препознаен и вреднуван. Навистина ми е драго признанието од председателот Стево Пендаровски, господин Стево Пендаровски, затоа што го добив за 2020 година, година која што знаеме како ќе влезе во историјата за човештвото, а особено за уметноста, затоа што навистина сите културни институции беа принудени да функционираат, односно да не функционираат. На специфичен начин се одложува концерти, стравот беше голем и кај нас како изведувачи и кај публиката. Јас имав 6 солистички рецитали во Скопје и низ Македонија. Се случи наградата од Русија и во еден период кога најмалку очекував дека постои еден вид на такво признание, задоволна од постигнатото во 2020, неочекувано дека можеби јас и во 2019 имав концерти, имав солистички концерт во Рим во магичниот театар Марчело, во престолнина каде што класичната музика е лука. Да, но 2020 донесе на друга димензија и конкурирав случајно за тоа признание и дури после 4-5 месеци од конкурирањето кога заборавив дека сум конкурирала воопшто, добив одговор дека сум ја добила наградата. И убаво е кога нашиот македонски народ ке знае дека има млади уметници кои што навистина се трудат, кои што се вложуваат во уметноста, кои што сакаат да остават белек со своето битисување, со своето делување. И ете, да биде музиката на место кое што го заслужува. Така е, апсолутно се согласувам со тебе и многу си ангажирана, вработена си на позиција хорист во Националната опера и балет, како што спомнавме, член на Дувачкиот оркестар на град Скопје како прва флейта и член на хорот Свети Климент Охридски при Соборниот храм во Скопје. Како успеваш да ги избалансираш обврските? Со многу љубов. Знаете, оваа работа, доколку нема љубов, не би било возможно да се работи, затоа што не е тоа жртва. Кога има чиста љубов, тоа се прави од задоволство, но начинот на живот се прилагодува во служба на музиката и јас навистина сум многу ангажирана, затоа што ете имам некоја солистичка своја кариера, каде што настапувам и како флетист и како пејач, хорот во Националната опера и балет, каде што имаме многу богат репертуар, секоја изведба треба да биде на високо ниво. Имаме концерти со градскиот дувачки оркестар, каде што настапуваме редовно секој месец на настани низ градот Скопје. Хорот Свети Климент Охридски, ке напоменам дека бевме еве на музички фестивал, музички едикт во Ниш, каде што настапивме во друштво на хорови од Ватикан, од Систинската капела, потоа имаше хорови од Палестина, од Индија, од цела бивша Југославија. Ја представивме Македонија, се надевам, достоинствено, со многу љубов, со многу посветеност. Флейтата и пењето бараат макотрпна работа, многу часови поминати во изолација, во подготвувањето на новите композиции, но јас сето тоа го правам со многу голема љубов и уживам кога сум со својата флейта во креирањето на музика.
Билјана, ги спомна патувањата. Што од патувањата оставило најголем впечаток кај тебе? Кои патувања? Благодарение на мојата професија многу патувам. Ете, тоа е плюс придобивка и најчесто патувам со професијата затоа што врските те така тоа го наложуваат. Затоа што зборувам со јазикот на музиката и таму нема бариери, нема нации, едноставно музиката е таа која што не сближува и од сите патувања не сум многу задоволна затоа што станувам побогата со многу пријателства, со контакти кои што продолжуваат и понатаму прераснуваат во големи пријателства, па ете така ќе кажам дека благодарение на тие патувања јас сум побогата со многу драги луѓе. Најдобра инвестиција за патување, така. Токму така, да. А како го користиш слободното време? Освен музиката, што е она што е предмет на интерес за тебе? Знаете, ние музичарите мораме да имаме издувен вентил и на сцена се даваме целосно, со целата душа, давајќи ги, барам јас лично, после секој концерт, навистина се чувствувам дека ги оставам емоциите таму на салата, на сцена, помеѓу својата публика. И е потребно човек да се рефрешира и да собере емоции и енергија и мотивација. Сакам да се дружам со мојот круг на драги луѓе, сакам да патувам, сакам да читам. Дури и кога не подготвувам програми официјални за престојните концерти и настапи, се дружам со флейтата и па и така се релаксирам. Да, тоа некако не е работа, туку дел од тебе. Дел од мене, да. Мојата флейта и мојот глас се дел од мене и едноставно начинот на функционирање е во служба на музиката и среќна сум затоа што можам да го одберам ете тој начин на живот. И тоа се гледа. По тебе навистина сјаеш кога зборуваме за музиката, тоа е апсолутно нешто што ти исполнува и тоа се гледа. Еве, летото е тука. Овој период дали ќе одмараш, дали имаш сепак некои настапи? Искрена да бидам, има покани за концерти кои што еве ќе оставам да ги најавам за следно гостување, ќе се подготвуваат нови програми и за флейта и за оперски улоги. Има некои гостувања кои што треба да се реализира, така што летото ќе биде работно. Но секако ќе се посвети внимание и на семејството, на семејните дружби и на ете заедничките патувања со семејството да ги наполниме батериите. Да, за новата сезона. За новата сезона, токму така. Благодарам многу и успеси во секој сегмент и посако. Ви благодарам за влогот што го правите во уметноста и нам на музичарите ни значи вашето делување. Ви благодарам за покана. Еве ќе завршам со вие, ви благодарам и вам и на сите уметници кои што ни ја збогатувате културата и музичката сцена во Македонија. Благодарам. Почитувани гледачи, со Билјана Камчева разговаравме на многу бави теми, а вие бидете со она затоа што за кратко продолжуваме со неделниот микс.